гледавме и Ненад Костевски како пандан на Манасков, најефикасниот во битолскиот тим. И сега почнуваме со представата. Се е подготвено на Преварович. Завршува млако во телото на добро поставениот Томовски, а на спротивната страна 1-0 преку Куни Моралес. Радович, кој што е на десната крилна позиција и се разбира доманот Лесек, веќе го видовте во предходната акција. Еве го Кисум игра добро, одлично. Овој пат непрецизен, во контра за Вардар Манасков, па Талески, убаво Карапалески таму, еве го Лесијак. Видовте во кадарот и еве го Лесијак уште еднаш во меѓувреме, двојна интервенција, Талески. Нека лигата за Пелистер, но еве ја покажуваат својата раскошна клупа, репертуарот на играчи во случај. Талески излегува сега на Хосни. Ова зона сега ја разбиваат Павле Атанасијевич и Василј. Тренерот на Еврофарм Пелис. Моралес успеа да влезе сам. Погодок на Куни Моралес, број 2. Еве, вака пропушта зоната на битолчани досега. А ќе пропушти доста Вардар со заминувањето на Куни Моралес. Најверојатно иднина и да посакаме да биде надпреварот чист. Убаво Манасков таму краде, Зицер ситуација погодува. Дејан Манасков, 79-ти гол за недобриот стрелец на Вардар. И да видиме, има гол сепак Хосни, не успел да ја спаси оваа топка. Томовски, врсцен. Битка. Сега Талески, има повеќе простор, се крева и погодува, остана здравен Лесјак. Првиот гол за Филип Талески. Кисум ќе ја преземе одговорноста која е обично оди за Хененберг. Високо, прецизно, силно. Вардар, да видиме, не успеа да се разбра таму со Стојлов, имали контра за Пелистерци. Кисум ја фрла оваа топка, оди Олески и погодува. Оди Олески и погодува. Бек, крената е раката, од сега па натаму 4 додавања ќе смее да направи Вардар. Стојлов за Јагориновски, правиот гол за Карапалевски. Кисум, па сега Хосни, добра асистенција за Василјев и уште еднаш му брани очи во очи Томовски на Василјев. Трета интервенција, Вардар во напад. Лесијак, 3 минути и нешто повеќе, нема гол, еве го првиот. Вилсон Дејвис, еве го Хосни и еве го, го изведува првиот пенал. 47 од 63 има реализација Вардар од оваа позиција. Еве го и... Погледаме Хосни, Вилсон Дејвис, нема тука простор за шут. Мохамед Сусије, значи тој што влезе на левата бековска позиција, загубена топка, контра на Гоце Георгиевски, Вардар повторно. Контролира Пикер во дефанзива, ниту една шанса досега, а еве го Ѓорговски исто така. Да, на него мислев. Еве сега убаво изградена акција на лево крило, ово име по... Вкрстува таму Дејвис и сега одлично додавање, убава игра за Пикер, погодува нашиот. И да видиме, ќе мора да одмори малку и Карапалевски, веќе финиш играше. Еве го Дутра, прекрасен гол на Дутра. Прв негов потек, прво представување во дербито. Гоце Георгиевски, па сега Куни Моралес, убаво, Талески, продолжена топката до Манаско. Печна, добра, брза дистрибуција на топка. Сигурен, прецизен Манас, 40-годишниот ветеран на голманската позиција. И брани Борко! Каков момент! Стојлов е на линијата од 6, Дутра, чист простор за Талески! Каков удар на Талески! Го паметите оној во Кавадарци! Талески па Моралес. Има доволно место и време за залет. Манасков, тежок агол, 5-ти гол! Дејан Манасков го носи Вардар на 14-10, што е највисоката предност досега. Бргу не успева да возвратат битолчан, иако ова беше солидна акција. Стеванович не најде место да ја стави топката во мрежа, затоа тоа го прави Филип Талески. И цело време, еве го сега, тргнува централниот бек на Пелистер, кој што игра во одлична форма. Еве го првиот погодок на плеймекерот на Еврофарм. Во нападот и со Дутра во бековската линија. Еве го возвраќа на тоа што го направи Танковски на сличен начин. Одново загубена топка.
Шести пат додаваат во празно битолчани на овој меч, а Гоце Георгиевски втор пат го користи тоа со Реал. Танковски, со Танковски е Хосни. Тука Исуси, еве го повторно Марио и Таонски му брани. Чиста позиција, се отвори изворено. Во надпреварот да биде некој тип од закана од запија, или имаше ситуација. Продолжува дутра. Но се спасува, важно како што се. Сега Хосни. Суси е во игра. Нема простор за двајцата тунижани. Место за Ройлески погодува. Таков тип на голман. Меѓутоа Дутра со каква самодоверба продолжува бразилецот од како влезе. Максимално трот изненадување во напад на Дутра Силвано и одбраната е без Бор постегната во однос на првиот дел. Да видиме што може Бор Користовски. Само еднаш направи одбрана, но таа одбрана беше многу важна. Во вистински момент кога се кршеше на преварот и тоа од пенал и Вардар тргна кон голема разлика. Еве го Кизич со својата прва. И тоа го запира бразилецот Дутра кој што беше без прекорен 19-13. Во напад Пелистер, Хосни, па сега танецот Кисум, мирно одат, Моралес, Талевски, прецизен Талевски, четврти погодок, прв центар на Пелистер, Костески прв па доаѓа во ситуација да погоди и погоду. Минута од второто полувреме тече. Дутра, сам повторно решава да оди и наоѓа таму пропустливост во зоната на Еврофарм Пелистер. Ово второто полувреме не играат на одбрана од стартот на надпреварот битолчани. Тоа е факт. Сеутра. Немаат повеќе трпение судиите. Крена рака. Талески, Моралес, простор доволен за него. Гол на Моралес. Четврта реализација за Кубанецов. Три имаше. Прецизен Мохамед. Црните, Куни Моралес остана на линијата, че се отвори простор и еве го конечно Кизич го фаќа тука на влез. Дутра му брани втор пат и во контранапад. Во контранапад Петар Муралес. Уште еднаш Талески се обидува. Кизич, нова одбрана, трета. И од гол на гол погодува Кисум. Кисум, мислам дека дека тој, но ќе видиме уште еднаш. Веднаш сега да видиме дали Дутра или Куни Моралес чекаа топка. Убава асистенција. Многу лукаво. Тоа Кизишот како влезе, како замена за Лесек, имаше три интервенции. И сега убаво таму Јагориновски, Стојлов, Георгиевски. Каква добра акција одиграна, многу интелигентно. Уште еднаш Стојлов. Суси. Пешевски добро послужен. Се требаше само да го заобиколи својот чувар и да погоди. Втор гол и отиде директно. Сега Манасков преку цел терен. Столе Стојлов елегантно, многу луцидно. И ова е прв гол на Стојанче Стојлов. 25-19. Хосни има два пивота сега битолчани и затоа може би се остави, се отвори повеќе просто. Вардар практично во неколку претходните сезони освојуваше титула токму поради тоа. Во првиот обид. Еве уште една течна, добра акција за Манасков овој пат. Ја почна. Играше во пролет, речи се цела сезона. Еве го сега во црвено-црниот дрес заедно со Јагориновско во пакет стигна Пешевски. Тој сега сам буквално против Вардар игра во оваа ситуација. Уште една добра акција за 10 минути поточно во игра. Губа топка Вардарци, контра на Еврофарм Пелистер. Павле Атанасиевич направил престап. Лецот, Талески сега, еве го Карапалески, не се реши да оди само игра колективно. Георгиевски погодува. Сигурен, прецизен, особено во... Ей, окей, шај не са Каспер Пиклов на Дале на Кореш. Добро? Това се просторију. Ај атака номер... Кој е веле? Номер 3. Него забраваме Томовски, Танковски за Пелистер. Хосни, оди сам Хосни и погодува. Погоди таму рекаде на почеток на надпреварот. И пред гол за него, меѓутоа... На празна мрежа. Празна мрежа Талески. Кисум комбинираат, Пешевски оди сам. Танковски погодува.
Погодува Танковски. Ево го неговиот придонес во второто. Суси. Хосни. И греши Хосни. Гледате, еден ролинг. Таму многу интелигентно краде Мананско. Во совладува Кизич. Вардар. Добар блок на Стојлов. Половина гол. Талевски. Талевски шести погодок. Меѓутоа кеп. Танковски. Хосни. Убаво спушти за Пешевски, не греши пикерот на македонската репрезентација. Петти гол за него, со што во прашање да се важни головите, сепак овие бодови ќе бидат во прв план, а потоа ќе се мисли на ревеншот. Талевски решета, петти гол во второво. Решение кај Петар Атанасијевич, меѓутоа нема добар агол. Заглавија со нападот гостите. Хости се обидува сега на индивидуален квалитет, не минува ова вртивушка кај Томовски, 11 интервенција, оди Вардар во контранапад и нога. Сега се обидеа да комбинираат крилата, Манасков за Георгиевски, не испада ништо од оваа акција. Се чека на него, повторно Аларов му е пречка и ова е само украдена топка, а ништо судено од судиите. Еврофарм Пелистер 9-ти пат им подарува топка во рака или во аут на своите ривали на денешниот надпревар. И на тоа секунди од овој меч дербито Вардар Пелистер. Еве го Цепелинот, меѓутоа ја расипува забавата Словенецот Лесјак, се придодава и Георгиевски како пети. Кисум сепак и како круна на неговата престава денеска Мартин Томовски. 12-та интервенција. Вардар слави со 31-24. Вардар го добива првото дерби за титулата во македонскиот ракомет. 31-24 против Пелистер во салата Јане Сандански. Во надпревар кој перфектно, може би близко до совршено, го одигра прецена тактички план. По несигурниот старт, вардарци влегува во една добра завршница во првото полувреме. Бразилецот Дутра Ферира беше джокерот за да направат тогашна и висока предност со 3 гола и со 13-10 да заминат на одмор. До вас поздрав од арената Јане Сандански.